Министерството за правда ја финишира иницијативата за предлог измените на уставот. Оттаму најавуваат дека наскоро ќе испратат до владата официјалната верзија која ја скрои работната група во петокот. А неофицијално амандманите ќе се разгледуваат на првата владина седница, најверојатно утре. Во пакетот уставни измени, како најважна е корекцијата во преамбулата, а доколку биде усвоена на крајот од собранието, ќе биде надградена со 7 други народи, а не 6, како што беше првично најавено. Освен бугарскиот, хрватскиот, црногорскиот, словенечкиот, еврејскиот, египјанскиот, во низата делови од народи ќе бидат набројани и ерменците, кои според податоците од последниот попис бројат 61 граѓанин во Македонија. Освен во преамбулата, следствено, 7-те заедници ќе станат дел и од уште 2 члена на Уставот, за грижата за диаспората и за Комитетот за односи меѓу заедниците. Во обид да се стигне до консензус со опозицијата, чии што гласови се необходни за промена на Уставот, Ковачевски најави а Мицкоски прифати лидерска средба, која би се одржала наредните 10 дена. Ќе го предводам и ќе ги предложам сите потребни одлуки Северна Македонија да го продолжи својот пат во остварување на втората стратешка цел, а тоа е членство во Европската Унија. И се надевам дека сите политички партии во државата, сите представници на народот, сите пратеници, ќе ја препознаат важноста на оваа одлука и својот глас ќе го дадат за народот, а не за лична кариера на било кој политичар во државата. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски на партиска трибина вечер ве изјави дека тие како партија секогаш имале искрен пристап кон уставните измени. На премиерот Ковачевски му порача да сработи нешто за граѓаните, наместо, како што кажа, да моли по амбасади да се зголеми притисокот кон ВМРО-ДПМНЕ за уставните измени. Премиерот, наместо да работи на гаранции за Македонија, оди по амбасади, коленичи и моли да го притискале ВМРО-ДПМНЕ, да правеле притисок врз ВМРО-ДПМНЕ да попушти. Наместо да штити државни интереси и да бара гаранции Македонија да не биде понижена, Ковачевски оди и моли да има притисок врз нас за да го прифатиме неприфатливото. Секога сум бил искрен. И наспроти сите политичари познати од лошото искуство и минато на нашиот народ, кои лажеле за состојбите во кои се ногиме, секогаш ја кажувам вистината дека да, имаме сериозни притисоци за прифаќање на бугарскиот диктат. Мислам дека со повици за средби, со поединечни разговори ќе попуштат пратениците на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата. Но и пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, исто како ја, единствено што сме должни е да го слушаме народот на Македонија. Од власта се поклонуваат пред канцелари и кодошат по амбасади, тоа најдобро го знаат. По линија на помал отпор за да останат на власт, поисплатливо им е да го губат достоинството и да газат по Македонија. Јас и пратениците на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата единствено се поклонуваме и го слушаме народот. И никогаш, повторувам, никогаш нема да прифатам да се свитка кичмата на Македонија. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ се со народот на Македонија и секој еден од нив, секој еден пратеник на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата ја има мојата поддршка да истрае, да го слуша народот и да биде на страната на Македонија. Проблем за преговорите со ЕУ, освен промената на Уставот, може да биде и состојбата во судството, за кое кулминираат меѓународните критики. Членовите на Судскиот совет ги отфрли обвинувањата на холандскиот амбасадор, кој има големи критики за нивната работа. Амбасадорите веќе не користат дипломатски речник и директно ни кажуваат дека државата оди во погрешен правец во однос на владењето на правото и борбата против корупцијата и криминалот. Михела Димовска. По холандската шлаканица за македонското правосудство и состојбите во судскиот совет, членовите на овој највисок орган на судската власт експресно седнаа на маса, но критиките не ги прифаќаат. Во соопштението по колегиумот велат дека ги отфрлиле како неосновани тврдењата на холандскиот амбасадор Коп, кој оцени дека судскиот совет повеќе не е легитимно тело по контроверзиите со разрешувањето на претходниот изборот на нов председател, поради што донеле одлука да го замрзнат финансирањето на проектот со Советот.
Членовите потенцираат дека првиот човек на судскиот совет е избран на седница со потребниот број на гласови утврдени во законот. Советот ги повика надлежните да ги испитаат сите сомнежи за корупција, а воедно потсетуваат дека Врховниот суд дополнително и во законска процедура ги проверува сите одлуки донесени за проверка за одговорноста на судиите преку жалбениот совет, стои во соопштението. Замрзнатиот 4-годишен проект насловен Матра се однесува на зајакнување на ефикасноста, транспарентноста и регионалната соработка на Советот. Вреден е околу 1 милион евра и требало да се реализира до септември 2024 година, а имал за цел да се зајакнат капацитетите на Македонскиот Совет, меѓу другото и преку размена на експертиза со Холандскиот судски совет. Амбасадорот Коп во интервју за Радио Слободна Европа, кое беше објавено вчера, остри критики освен за судството упати и за резултатите во борбата против корупцијата, каде според него земјава нема речиси никаков напредок. Посочи доколку нешто не се промени во скоро време, желбата за членство во Унијата до 2030 година ќе остане илузија. It is a very, very bad development. And then now we have the Judicial Council, which in fact has become an illegitimate body. That is of extraordinary seriousness. That is really painful to watch. And it has led to the quite unprecedented step as a result of that, that the Netherlands has now put on hold a large project we were doing with the Judicial Council, very serious. Според партијата Алтернатива, прекинувањето на холандскиот проект наменет за судскиот совет е тежок скандал, кој директно ги загрозува нашите европерспективи. Оттаму повторно бараат сите парламентарни партии да се согласат да се донесе уставен амандман за спречување на застареноста на кривични дела, сторени од политичка корупција од избрани и именувани лица. Коментар за случувањата во судскиот совет имаше и председател Пендаровски. За жал, целокупната постава на овој судски совет прилично се избрка во очите на македонската јавност. Во таа насока мислам дека е сосема коректна изјавата на холандскиот амбасадор, да, ако не се лажам, да повлечат еден проект кој има намера да го спроведува со членовите на судскиот совет. Би сакал да видам, не само од холандската амбасада, туку и од неколку други амбасади во Скопје, да ги повлечат своите проекти и парите кои ги даваат, не само на судскиот совет, туку и на неколку невладини организации и медиуми кои очигледно сите овие години наназад работат со европски пари, а против Европа. Тоа беше се. Пријатна вечер.